Спортски рекреативци, планинари, велосипедисти и влюбеници на природата денеска се здружија во екоакција за чистење на водно. Целта е да се подигне јавната свест за зачувување на зеленилото на планината, но и да се упати апел до градските власти да не се узурпира, како што го нарекуваат, главниот извор на кислород во Скопје. Со кеси за отпадоци од основното училиште Кочо Рацин, група на граѓани од повеќе организации се упатија кон парк Шумата. Од иницијативата Спас за водно сметаа дека ситуацијата е алармантна, порачаа по големи заложби на граѓаните за да не се уништува зеленилото. Водно е нападнато од градби од долната страна, значи се искачува линијата на урбанизација, градот се шири кон водно и за сметка на тоа исчезнува зеленилото, кое што, како што реков, е фабрика за кислород, која што ни е толку потребна. Тука сме ние, ете да пуштиме порака до факторите кои одлучуваат дека не може така да се игра со водно, водно ни остана тоа единствено, градите, плуќата на Скопје и Скопјани. А под мотото да ја распееме природата за чисто и зелено водно, денеска на планинарските патеки се појавија звучни музички имиња во улога на шумски свирачи. Ова е дел од роденденската акција на Радио Бубамара, која ќе трае во текот на наредната недела.